Почитувани, исправени сме пред мощна, значајна, историска одлука за сите наши граѓани и нашата држава. Сега е моментот на одговорност и делување, зашто не се знае дали некогаш воопшто ќе имаме истата шанса. Комисија за уставни прашања ги поддржа уставните амандмани, следен чекор е пратениците да ја донесат собствената одлука и со тоа да бидат запишани како учесници на донесувањето на најважната одлука за државата и воедно за граѓаните. Ги повикувам сите пратеници, посебно пратениците од ВМРО ДПМН, да се одважат и да ги поддржат овие амандмани со што ќе обезбедат евроатланската иднина на нашата држава. Сега е моментот, сите заедно, со заеднички сили, да покажеме колку ни е грижа и колку и сакаме најдобро на нашата земја, обезбедувајќи светла иднина и членство во ЕУ и НАТО. Граѓаните го искажаа својот став. Мнозинството ја даде својата поддршка за тоа Македонија да биде дел од ЕУ и НАТО. Затоа ние, како нивни представници, треба да ја послушаме нивната волја и да ги поддржиме уставните амандмани. Се докаже дека со нив не се губи ништо, туку напротив, се гарантира идентитетот, неповредливоста на нашите граници и се застврстува историскиот континуитет на државноста. Како пратеници имаме должност и одговорност за донесување на оваа сериозна одлука. Никој нека не се надава на амнестија, доколку раководството на ВМРО ДПМН и понатаму тврдоглаво е турка Македонија во бездна, решението се предвремени избори веднаш. Нема бегање од волјата на граѓаните. Апелирам до сите да ја донесеме најзначајната одлука за нашата држава и да гласаме за уставните амандмани. Да бидаме горди што сме го отвориле патот на нашата држава во ЕУ и НАТО и заедно сме обезбедиле иднина. Каков епилог очекувате во пресрет на утрешната седница? Дали да се потежат уставните амандмани, дали обезбедено двотретинско мнозинство или пак да се распушти парламентот и да се распишат избори? Ние оставаме простор и даваме шанса. Со оваа изјава, исто така, ги повикуваме пратениците на личната одговорност, партиските и личните интереси се над сето ова прашање. И ова е шанса, со искажаната волја, да го потврдиме ставот што граѓаните го искажаа јасно и недвосмислено на референдумот. Контактите со пратениците, во која насоколот? Оптимисти сте или песимисти? Како што кажав, ние ставаме шансата отворена. Јас сум оптимист и затоа се во оваа насока се и овие повикувања на одговорноста на пратениците, на личната одговорност, бидејќи ние сме тие 120, во нас се вперени очите на јавноста и од нас се очекува да го донесеме решението и одлуката. Ваша колешка ви потпресатва на соревање, да се обшуваше председател на соревањето дека пратениците и незините ќе ни имат сакан на пост. Вие персоналните професии? Знаете, секоја јавна професија, особено политичката јавна професија, носи одредени нели изложувања пред јавноста. Јас лично во овој период, сега зависи што може да се толкува како закана, имаме на социјалните мрежи нели најразлични пишувања, најразлични повикувања, меѓутоа директно закана по мојата лична безбедност и по мојот живот јас немам.